Благодаря. Посетувам премиер, како што изгледа советниците кои ви укажуваат и за што не сте обврзани да објаснувате се и се што бидејќи така ви информираат советниците. Интерпол представува само помошен механизам со цел две земји да стапат во контакт и потребницата не е побарање на Интерпол, туку издадена е од Србија, доколку советниците ви излажале, тогаш е нивна одговорност и не знам како ќе излезат пред вас. Барањето е поднесено од Србија до Интерпол. Ние како земја сме дел од Интерпол. И кога ќе се отворат тие документации, министерот за внатрешни работи многу добро ги знае таквите постапки, бидејќи тоа му е пропишано, побарање на Србија до центарот на Интерпол. Интерпол ги распределува до сите земји кои што се членки во Интерпол и секоја земја има пристап до таквите податоци. Барањето на Србија е поднесено до Интерпол центарот на Интерпол во Лион и од таму се распределени до сите земји членки на Интерпол и нашата полиција многу лесно може да пристапи до таквите податоци бидејќи сето ова е барање на Србија и со самиот факт што секторот за меѓународни односи, односно нашиот Интерпол и министерот за внатрешни работи и директорот. Кога ќе ја погледнат кога ќе го погледнат тој список, треба да има и податоци во тоа и треба да бидеме свесни, сериозни дека се дел од оваа земја, нема друга земја каде што може да се обратат. И сите тие наши државјани кои што работат во Министерството за внатрешни работи и секоја друга институција треба да го почитат, да ја почитат одлуката на собранието и владата. Ние сме го признали Косово како држава. Со сите права, без разлика, дали имаме различни мислења со другите соседни земји и ќе го признаеме така како што е признаено во ова собрание, какви односи вие имате со премиерот и граѓаните треба да и државјаните треба имаат добри односи и представниците на Србија кои се обратиле до Интерпол кога ќе отворат од МВР и министерот за внатрешни работи ќе треба добро да размислат дали да ги процесират или да кажат жал ние, но ние како земја кои имаме признаено Косово и овие граѓани за нас се државјани на Република Сово, а не се државјани на Србија. И таквите налози од 99-та година, 2000-та година треба да се одбијат. Уште еднаш реков, овој индивид патувал во сите европски престолнини и според тоа се поставува прашање дали само ние сме како политици кои што сме исто сме најдобри во светот, дали само ние треба да ги почитуваме таквите налози. Ние го имаме признаено Косово и не е дозволено, не треба министерот за внатрешни треба да иде во работното место да достави и да издаде налог, тој список да не се почитува и лицето да не се става по лабиринти, еден месец притвор, еден месец друга институција. Благодарам.